Во извештајот објавен од страна на Државниот завод за ревизија утврдени се низа неправилности во однос на исплатата на додатоците на специјалните обвинители од поранешното Специјално јавно обвинителство по основ на надоместоци. Според извештајот на Државниот завод за ревизија, исплатени се вкупно 282 896 000 денари или околу 4,6 милиони евра, за кои Државниот завод за ревизија тврди дека нема законско покритие. Станува збор за огромна сума на пари и за сериозни обвинувања од страна на ревизорите. Либерално-демократската партија го поздравува транспарентниот начин на објава на извештајот. За Либерално-демократската партија од особена важност е сите институции да ги објавуваат транспарентно сите наоди на сите државни институции, за да стекнат граѓаните доверба во истите. За Либерално-демократската партија од голема важност е да се работи во согласност со позитивните законски норми и затоа контролите се од исклучително значење. Либерално-демократската партија инсистира на институционално и темелно разрешување на случајот од извештајот на Државниот завод за ревизија и го повикува Основното јавно обвинителство во најкус можен рок да постапи во однос на наводите на незаконското работење на Специјалното јавно обвинителство. Разрешувањето на овој случај е од особена важност за да можат граѓаните да стекнат доверба во функционирањето на правната држава. Во нашата земја во моментов не е потребна улична демократија за решавање на проблемите, туку функционални институции и европски систем на правда и неказнивост. Затоа, Либерално-демократската партија до крај ќе инсистира преку институциите, оние кои се огрешиле пред законот, да сносат последици. Нашите пратеници во Собранието ќе го покренуваат ова прашање преку пратенички прашања и други парламентарни средства, сѐ дури не се разреши со правна разрешница. Во Република Северна Македонија мора заедно да градиме силни, независни државни институции. Во нашата земја мора сите да работиме чесно.